Во светот денеска по седми пат се одбележува интернационалниот Winter Bike to Work Day, кој има за цел да повика и мотивира што повеќе луѓе во ист ден да го изберат велосипедот како начин на транспорт до работа или училиште. Македонската метропола по петти пат се придружува на иницијативата, која треба да поттикне што повеќе луѓе да создадат навика да го користат велосипедот како превозно средство, не само на овој ден, туку секојдневно, до работното место или училиштето. Денеска многу ресторани, продавници и кафулиња во Скопје нудеа поволности за велосипедистите, како бесплатни пијалоци или пијалоци на попуст, подароци, основен сервис на велосипедот и слично. Го посетивме кафе барот Че, каде што денеска за велосипедистите се служеше бесплатен топол чај. Дали прв пат кафе барот Че се вклучува во акцијата која што нуди поволности на сите кои што ќе дојдат со велосипед на кафе? Не, второ пат е ова, мислам дека, или поише пати се има десено, да има попуст на тие што ќе дојдат со точак на 50%. Каков е интересот? Дали има кои што доаѓаат со точак? Има. Има луѓе, доаѓаат, ќе се наредат цела улица со точаци, доаѓаат, пијат чајчиња, сокчиња, пивце, се си пијат и имаат попусти. Денеска баш чајот е бесплатен и секоја наредна пијачка им е на 50%. Може ли еве една порака до сите и да ни кажете дали вие возите велосипед? Да, возиме ние сите тука велосипеди. Да си возат точак, пошто е многу поздраво и не се загадува воздухот така. Сепак, од тоа што можеше да го забележи нашата камера, Скопје интернационалниот ден за одење на работа на точак го одбележа со голем автомобилски метеж по улиците и многу мал број велосипедисти.